Почитувани сограѓани, денеска Советот ја одржа својата 20-та седница. На дневен ред можеби беа најважните точки кои што како Совет имаме обврска да ги донесеме. Еве, да ги информирам граѓаните дека го донесовме буџетот за 2023 година и тоа буџет кој што е лика и прилика, ако може така граѓански да се каже, на вкупното работење, односно неработење во последните три години, односно 2019, 2020 и 2021 година, и врз основа на тој просек на буџетите од тие три години, завршните сметки, се прави анализа и од Министерството за финансии добивме информација во кои рамки треба да се движи буџетот на општина Прилеп. Еве, да ги информирам граѓаните дека вкупниот буџет на општина Прилеп изнесува 1 милијарда 520 милиони и 704 илјади денари, од кои што на основниот буџет отпаѓаат 502 милиони и 812 илјади денари. Како што спомнав и претходно, значи, ова е резултат на вкупното работење или, повторно напоменувам, неработење на локалната самоуправа во тие три години кои што се земаат за просек, и овој буџет е, согласно информациите кои што ги добивме од секторот за финансии кој што е изработувач, е скратен за повеќе од милион евра, што значи дека и не очекува една сериозна година со многу предизвици, меѓутоа и она што беше ветено пред нашите сограѓани, ние успеавме и најдовме начин заедно со градоначалникот да го вклопиме во буџетот за 2023, иако е поскромен и со помалце можности, меѓутоа максимално е извлечено она што беше ветено во предизборната програма. Од тука треба да ги информираме граѓаните дека 170 милиони денари отпаѓаат на капитални расходи, што би значело дека оние проекти кои што ги ветивме, односно ги ставивме во развојната програма, има обезбедено средства со буџетот за 2023 по неговото вчитување, односно по почетокот на новата календарска година или буџетска година, почнуваме со активна реализација. Ги спомнувам тука и долго очекуваниот проект кој што го ставивме и во развојна програма, водоводот во Канатларци. Почнуваме после Нова година со целосна реализација на тој проект, односно наше ветување. Понатаму тука во буџетот се ставени средства за изградба на катната гаража и она што како најголемо зафаќање по средствата од граѓаните беше ставено во развојна тригодишна програма, тие се 120 милиони денари, пардон, кои што се ставени во буџетот за три следни години, за реконструкција и рехабилитација на повеќе од 50 улици, односно повеќе од 68.000 квадратни метри површини во градот. Интересно е и она што треба да бидат информирани граѓаните, дека за овој буџет, според моево искуство, јас сум втор мандат советник во Советот на општина Прилеп, првпат опозицијата гласа против еден буџет. Иако главни и одговорни за ваквата состојба која што е денеска, во 2022 година, токму претходната власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз, и овие услови, односно овие факти кои што сега ги имаме и со бројките со кои што располагаме, се директно виновни претходната администрација, гласаа против овој буџет. Значи, не се случило досега во Советот на општина Прилеп да опозицијата гласа против. И ние бевме опозиција до пред известно време, секогаш бевме воздржани или гласавме за буџетите на општината Прилеп, оти тие директно значат пари за граѓаните. Досега ова не се случило и затоа морав да го спомнам во оваа изјава.